Општинскиот одбор на Сојузот на борци од Куманово в сабота ќе одбележи годишнина од излегувањето на јадрото на Вториот партизански одред, кој се приклучил кон борбите од Нов на Македонија. Одредот е формиран на 26 јуни во 1943 година, во близина на спортската сала во познатата меѓу кумановци Цекова бавча, пред споменикот цвеќе ќе положат членови на Сојузот на борци, претставници на општина Куманово, членови на Здружението на армиски и полициски ветерани, граѓански здруженија. Во сабота, во 9 часот, од кај бавчата на Денко Цеков, кај спортската сала, ќе имаме едно пригоден збор, се со цел да се одолжиме на тие млади луѓе кои што во тие услови тогаш, кога цела Европа беше поробена од фашистичка Германија, собраа храброст, пркост, смелост, зедоа оружје и излегоа да се борат. Се ширеа, значи, одредите, се ширеше духот слободарски и ние на 2 август 1944 година на заседанието на АСНОМ ја формиравме оваа држава која што денеска ја имаме. И сакам само да кажам дека мора да водиме сметка државата да ја чуваме, затоа што таа не ни е поклонета од никој, таа е извојувано со крв на нашите претходници и ние сме должни секогаш да се навраќаме и да одаваме заслужена почит на истите. Тоа ќе го направиме и во сабота сега, и затоа ги замолувам сите кои што можат и кои што сакаат, нека дојдат да присуствуваат на ова одбележување, каде што ќе се даде и одредена почит на оние кои што тоа го и заслужуваат. Од историски аспект, на 26 јуни пред 78 години, седуммина кумановски партизани тргнале од бавчата на Цекови, четворица од Карпошовата воденица и потоа заедно заминале во Јужноморавскиот одред за да се обучат и да се вклучат во борбените дејствија. И заедно отидоа во Јужноморавскиот одред со цел да не ги направат грешките што ги направија првите партизани од 1941 година со недоволно искуство, со недоволно вооружување и така натаму. Тие таму идат и функционираат се до 26 август 1943 година, каде што со помош на Јужноморавскиот одред е формиран Кумановскиот одред, за командант е поставен Христијан Тодоровски Карпуш и тој во втората половина на август доаѓа на Кумановското подрачје и развива мощне широка политичка активност меѓу населението и вооружена борба. Таквата активност допринесува да на 1 декември 1943 година се формира во селото Пелинце баталионот Јордан Николов Орце, кој мощне бргу и после завршувањето на февруарскиот поход на главниот штаб на партизанските одреди на Македонија, кои што пристигнуваат тука со одредот, со баталионот Стив Наумов и веќе вториот баталион Христијан Тодоровски Карпош, кој што именувам и после загинувањето на народниот херој Христијан Тодоровски Карпош, се формира Трета македонска ударна бригада и натаму се шири движењето се до ослободувањето на Куманово. Освен Јордан Цеков Дане, дел од партизанскиот одред во тоа време биле и Панче Пешев, Живко Чало, Методи Томовски Панче, Миле Кипра, Миле Домузлиски. Јордан Цеков е македонски публицист и командант на Третата македонска ударна бригада, учесник во НОП од 1941 година и поранешен пратеник во Собранието на Народна Република Македонија.